За јапонската лековите манилна масажа за подобрување на физичкиот и психичкиот баланс денес за прв пат пред обективот на Телма телевизија. Јас морам да признам дека некаде беше тоа пред мака календарски пред пандемијата, кога првпат отидов во студиото на Јумехо Маседонија кај почитувањето Христо, практично првпат ја применив и сега можам гласно да кажам дека тоа беше едно од моите најбави искуства и се уште ќе кажат многу мене или ќе бидат скептични, инхибирани дали треба да ја применам Јумехо терапијата, бидејќи тоа е на некој начин и релакс масажа, меѓутоа чинам дека тоа е некаква комбинација и со киропрактиката. Знам дека има вирални видеа, бидејќи денес има мал милион подкасти или да речеме сме во ера на различни видео контенти кои што прикажуваат се и се што, меѓутоа Јумехо Маседонија е конкретна лиценцирана платформа која што ви нуди една благосостојба на телото и умот. Така што пред 3 години кога првпат бе во рацете што се вели на почитувањето Христо, практично добив и јас желба да завршам курс за Јумехо, меѓутоа поради неможноста нели со времето и осцилациите и животот реков, ајде во некоја можеби следна епоха, како и да е, тој е на некој начин и мајсторот ќе кажеме во Македонија со оглед на тоа дека нели своето искуство го има затекнато во Јапонија, па сега не само на својот син Симеон кој што денеска ни е на гости, туку и на мал милион луѓе кои што денеска ја изведуваат Јумехо терапијата на бројни клиенти. Така што честитки до Христо Јумехо Маседонија, ма честитки за тебе Симеон. Благодарам. Вистина ова е една огромна платформа која што добива една убава експанзија и не постои можеби подобра, па ќе кажам, благородна работа во периодов, освен медицинските лица кои што се тука нели секогаш како аларм за прва помош. Ова на некој начин може да биде превенција за не дај Боже да го кренеме телефонот така, за овие итни служби. За прв пат во студиото реков, иако се договаравме долго време со твојот татко, ќе го поздравам во овој момент, се надам дека следен пат јас ќе дојам во вашето студио, па тоа ќе го направиме како една цела епизода, имам идеја. Така што договорени сме јавно. Готово. Наталија, ти благодарам и ти што си ни денес. Па ќе кажеме на некој начин како модел во изведувањето на оваа терапија која што ќе биде некада нели конкретно на разговорот. Симеон, може твое прво представување, ма како да си дома. Ја чувствуваш атмосферата, како практично да ги знаеш луѓето во студиото. Така, јас сум Симеон, Јумехо терапевт. Денес ќе зборувам за Јумехо терапијата во Македонија. Јасно. Ако треба да дадеме некаква дефиниција за Јумехо, јас кусо кажав дека тоа е нели јапонска лековита манелна масажа и на некој начин јас се сеќавам кога првпат ја применив Јумехо терапијата, практично беше веднаш доживеав енергетски баланс во телото, како протокот енергијата да се врати на свое место. Блокадата да ја немаше и тоа велам дека е првото нешто што се почувствува да речеме како така, позитивна информација на телото може да се осетира, да. Ако треба да даме некаква дефиниција, што ја има всушност и во оваа книга, так. Кусо, што би може да кажеме, веда да ги доближиме? Јумехо, сега ќе ви објаснам. Јумехо терапијата е измислена од страна на јапонецот Масајуки Сајонджи. Во таа терапија се применува олабовување на меки ткива, притискање и држање на одредени зони и точки на телото. На некој начин, како што гледаме во видео, да речеме. Како што гледаме и местење на зглобови. Односно, корекција на зглобови. Се употребуваат во терапијата 100 техники, со нивна цел е да се доведат колковите во рамно место. Односно, што значи Јумехо? Коцубан, правилно име му е Коцубан Јумехо. Коцубан значат колкови, Ју значи подигање, Меј значи витална енергија и Хо значи метод, во правилен превод, метод за подигнување на виталната енергија преку корекција на колковите. Ние применуваме 100 техники, односно ние ги викаме тоа ката. И секаде кај што најдов некаква, да речам, содржина за Јумехо, баш се споделени 100 точки. 100 точки, да, или 100 техники. 100 техники. Тоа ние го кажуваме како ката. Основно звучењето. На катата цел е да се доведат колковите рамни во нормала, тоа е за да имаме рамна кичма, за да не се појавуваат проблеми по телото со текот на времето. Се спазми, да, со текот на времето. За жал кај 90% од луѓето колку имаат центарот на тежина не им е на средина, него носат повеќе тежина од телото на едната страна на ногата или на другата страна. Јас се сеќавам еве да речеме и твојот татко Христо практицирај вели кога ќе чекаш ред во шалтер,
нели, не знам, на, во маркет, каса и така натаму, никогаш да не седиш на едната нога. Да, никогаш да не се стои на едната почни. Нога, да. Секогаш биди на, на балансот со двете нозе. Тоа е нешто што го помнам, он рече дека тука почнува се. Тука почнува се, да. Кои се бенефициите? Бенефициите на умихотерапијата се олабавување на меките ткива, проводност на крв и лимфа, што ни овозможува телото да го доведеме до самоисцелувачко, до самоисцелувачко тело. Действо така, на некој начин. А вели процес кој што се одвива најчесто во лежачка позиција, практично и колку прилика, од 30 до 40 минути трае третманот? Од, да, од 45 до 50 минути трае еден третман. Се разбира се, со, кај секој човек различно, колку му треба на, на, на примателот на терапијата. Зависи кај секој има различен пристап. Местење на зглобови не се употребуваат кај сите приматели. Ако треба да ги кажеме, се... Симон, да ги поделиме. Кои луѓе смеат, а кои не смеат да ја применат јумихотерапијата? Јумихотерапијата смеат да применат луѓе од 6 месец, бебиња од 6 месеца на возраст, па до длабока старост. Односно, сите луѓе смеат да применат терапијата. Само со одреден пристап, кај секој различно. Зависи колку акутна состојба имаат примателите. Некакво заболување? Да, некакви, какви заболувања. Дали е често тоа да речеме и да не ви каже пациент, имам заболување, имам ваква травма доживеано, практично да легне и вие скен да му направите веднаш каде има некаква... Да, па првата терапија е фактички длабинска, длабинска проценка да видиме телото во каква состојба е. И колку треба да речеме тоа тој вовет? Тоа е практично првата цела, масажа? Да, целата терапија, првата терапија. Околу 45 минути трае и тоа јас се запознавам со клиентот. И кај секој човек делува различно. Кај некој може да го, снема симптомот уште од првата терапија, кај некој може да го снема после 3 терапии, кај некој после 20. Секаде е различно. Јасно. Колку е препорачана јуме ихо да речеме? Сега знам дека нели има луѓе кои што имаат тешки заболувања со коски, нели дискус хернија, нели заболувања со кичма, на практично на едно наведнање што се вели, знаат нели веднаш да се укочат. Така, така. Дали ова сериозно помага со неколку процеси во текот на годината? Каде и кога, колку е препорачано во текот на годината? Велиш една до три, кај некого може би секој месец по една? Има, има луѓе што треба да се применуваат 20 третмани, 30 третмани, ако се во тешка акутна состојба. Има луѓе кај што три третмани ќе им биде подобро. Има од еден третман кај што ќе им биде подобро. Во зависност од човекот, како реагира на него. Додека не ги израмниме колковите, најбитната ствар е да ги израмниме колковите, да се доведе телото во самоисцелувачка состојба. Ние го потикнуваме фактички клиентот во самоисцелувачка и телото само се лечи. Именно. Што треба секој или еден пациент да знае како една подготовка пред да дојде првпат или да речеме нели следуваат сесии на јумеихотерапијата. Ако како, да речеме како подготовка некоја. Прво не треба да бидат исплашени, како што беа колегите мои. Не треба да бидат исплашени. Со терапијата е, не е безболна, има болни чувства. За оние кои што имаат како велиш ти акутна состојба. Што се во акутна состојба, да. Крцкањата да не ве плашат тако или корекциите, киропрактиката, пошто не се применува кај секој човек. Нормално луѓе што се во акутна состојба, кај нив нема крцкање, треба да се олабават прво меките ткива и после неколку третмани можно е да се употреби манипулации на телата. Манипулации? Манипулации или крцкање, да. Тоа звучи практично на, на секој да, човек. На тоа му е страв, на секој пропадно. Човек му е страв, да. Именно. Вели, терапијата прави корекција како што кажат и карлица, диско и нрбетот и она што е најважно ги облажува болките за сколиоза, ишијас, така? Да. Спондилоза. Дискус хернија. Она што е интересно како куриозитет за оние кои што можеби не знаеле, бидејќи пак ќе кажам вирални видеа мал милион има денеска на интернет, меѓутоа за дамите особено помага при менструалните болки или циклуси. Нерегуларни ли кои што ги има, дава чувство на свежина и топлина во целото тело. И тоа, тоа е нешто што јас, да речем, на првата примена го почувствував. Блокада, а практично мислите дека нели со, не знам, вежбање на йога или вежбање на, не знам, пливање и така натаму, каде што, да речем, се по
лесни вежбите, нели, за телото, мислите дека сте во совршена состојба. Да. Практично сваќате дека не. Примателот на телото, после одредени третмани, има чувство како да му лепди телото. Почнувам целото тело, мускулите се опуштаат, олабавуваат, доаѓа проводност на крв и лимфа во целото тело и се доведува во само исцелувачка состојба. После третманот е најубаво да се мирува, да не се вежба и да биде полежарен денот. Имено. Вака, бидејќи времето ни е отприлика толку. Ветив јас дека една епизода на ние ќе бидеме со твојот татко и со твојот брат баш во Јуме и во Македонија. Ама сега, Натали, имаме овие следни 5 минути ќе ги искористиме баш да изведеш една мала техника, да речеме, за, така, за да, гледачите. Ќе ви представам местење на врат, односно лабавување на меки ткива на вратот и мал дел крцкање, што е нормално, што не се применува кај секој човек. Значи сега да го појачаме микрофонот тука, се применува кај Наталија? Здрави луѓе. Како? Да го појачаме, ќе треба микрофонот кај Наталија за да се слушне тоа или... Не. Добро. Опуштена сме, така, Наталија? Одлично. Одиме со краток джингл и ќе имате прилика да уживате во 5-минутно изведување на јумихотерапија од Симеон во студио. Сега ќе приедеме во делот на манипулација, односно местење на вратот. Тоа е тоа. Браво. Добро беше? Ти благодарам.